25-годишната Анастасија Муци е борбен лекар во Меѓународната легија од март 2023 година. И додека им помага на своите пријатели, таа го ризикува својот живот секој ден. Неодамна таа имаше шанса да се израмни со нејзиниот пријател и волонтер од САД од Калифорнија, фотографот Џејсон Пери. Многу е важно да чувствувате дека не сте сами, да знаете дека има луѓе кои собираат средства за да помогнат. Калифорнискиот фотограф Џејсон Пери волонтира и помага на Украина повеќе од една година. Тој ја запознал Муци преку нејзината сестра Вероника Муци, која е шефица на добротворна фондација во Холандија. I found Zeilen van Vryheid. Го запознав Зейлен ван Врихејт и прашав дали им треба помош во возењето амбулантни возила во Украина. Им кажав кој сум и што правам, а тие ми рекоа: „Дојдете.“ Пери, кој е од Сан Франциско, е фотограф од четврта генерација. Повеќе од една година многуте познаници на Пери му помагаат да се соберат средства за Украина. За време на една од неговите посети овој мај, Пери донесе помош во вредност од повеќе од 200.000 долари. Tourniquets, coats. Турникети, одела, топлински алишта, мантели, големи кутии турникети, некои ситни медицински предмети. Донесов некои работи за Настија затоа што таа е борбен лекар. Пери видел некои од неговите пријатели како умираат овде. Загубите како оваа го мотивираат Пери да продолжи да ѝ помага на Украина, вели тој. People simply don't know what to do. Луѓето едноставно не знаат што да прават, знаат дека овде се случуваат лоши работи, знаат дека е навистина тажно и важно е, но не знаат како да помогнат. По враќањето во Калифорнија, Пери планира да организира изложба на неговите фотографии од Украина за повеќе луѓе да видат што е војна преку објективот на неговата камера.